Општина Штип од денес почнува со активности за асфалтирање на три улици во градот. Денес асфалт ќе добие улицата 9 Маја, во текот на наредните денови ќе се асфалтираат и оштетените улици Лисец и Личка. По завршената јавна набавка, Општина Штип започна со асфалтирање на улицата 9 Мај. Овде ќе бидат асфалтирани 1200 метри квадратни со вкупна инвестиција од 600.000 денари. Не само оваа јавна набавка, завршени се други две јавни набавки исто така, односно ќе се реконструираат, ќе се асфалтираат нови две улици, тоа веќе утре ќе се асфалтира улицата Лисец и задутре ќе се асфалтира улицата Личка. Граѓаните ја поздравуваат иницијативата за поставување нов асфалт на штипските улици. Ова е за поздравување, секо добро ќе биде, квалитетно, да биде квалитетно направено само. Инаку на улицата Лисец ќе се асфалтираат 1500 метри квадратни, инвестиција вредна 615.000 денари, а на улицата Личка асфалт ќе се постави на 2000 метри квадратни во вредност од 782.000 денари.